Добро вечер со првата емисија на Кот во оваа сезона. Никогаш не е досна за гонење и обелоданување на организираниот криминал. Токму на почетокот на оваа грејна сезона, Кот го постави прашањето: кој ги краде македонските шуми? И зошто дрвокрадците, наместо со пили, одат на дрвокрадење со автоматски пушки? Кој се во македонски шуми, шумската полиција, Министерството за земјоделство и другите институции одговорни за чување на шумите учествуваат во овој криминал? Затоа што пресметките велат дека помеѓу 10 и 12 милиони евра црни пари се влезени во игра. Останете со Кот за во следните 30 минути да видите и како изгледаат македонските шуми со голени. Китка е една од најубавите планини во Македонија и најпошумените. Дабот, Буката и Јасиката се издигаат над Маркова и Кадина река, до врвовите Лисеци Красна. Има природни водопади, чист воздух, патеки кои водат до Солунска глава. Но за жал, ова не е репортажа за убавината на Китка. Туку... Соголена, уништена, оштетена. Ваква е шумата на Китка. Овде е веќе редкост да чуеш птица, бидејќи најчест е звукот на пилата. Речи се цела година некој ја сече шумата. Кот тргна во потрага на дрвокрадците. Не е лесно да се стаса до Китка. Оти патот е едва и на целото количани, а остатокот е земјен пат кој се претвара во шумска патека, непрооден терен или влажна земја. Алдинци е едно од повисоките села, а токму таму некој сметал оти може да има туризам, па отворил хотел. По патот речи си и да нема луѓе, а жителите на векендичките во населбата Мала река повеќе се овде во лето, а речи си никој нема во зима. За да се навлезе длабоко во шумата, има два начина – пешки или со добар джип. Ние го одбравме вториот начин, за да видиме кој овде со години ја експлоатира шумата. Колку подлабоко навлеговме во коријата, толку повеќе трупци беа испречени покрај патот. Организирано и со електрични пили, со камиони и работници, и не само на едно место. Во еден ден, на Китка се сечеше на најмалку 4 подрачја. По патот не видовме ниту шумска полиција, ниту шумочуварска служба, ниту полицаец, ниту инспектор. Сечачите работеа без престан, без надзор и контрола. Ги маркираат кои дрва треба да се сечат? Не, ова е голосеќа се пуштат. Свет да се чистат рамни. А зашто така? Епа така е од јавната. Така е од јавната? Да, јавната ги дават процедурата да се очистат, ова е на нула. Гол рит. Ова останува откако работниците на приватната фирма што Македонски шуми ја одбрала да работи за нив, ќе ги исечат сите дрва. Нема да остане ниту еден даб. Ќе се чистат овие све шумата и ќе се садат бор кога ќе дојдат времето. Дабот ќе исчезне, а за да порасне борот и шумата за зелени, потребни се најмалку 10 години. Македонија има еден запирка 1 милион хектари под шума. Со 90% од нив ступани сува македонски шуми. Останатите се приватни. Логично е дека најголемиот број дрва ќе ги сече токму јавното предпријатие. Експертите велат дека сечата е предвидена во стратегиите, па точно се знае колку дрва годишно треба да бидат исечени и како. Откако ќе го предаде и прегледа и одобри, да речем, инспекторатот тој годишен изведбен план, инженерот задолжен за работа иде на терен и ги означува стеблата кои треба да се сечат. И повторно инспекторот иде да провери дали означил како што треба. Иако македонски шуми сечата ја темелат на законски прописи, тогаш бројката на исечени дрва годишно според пресметката на директорот Караджовски е 1 милион метар кубен. Македонски шуми планира на годишно ниво да ги задоволи околу 600.000. Ако ги собериме тие бројки, као легални, на годишно ниво испаѓа дека 200.000 некаде ги нема. Значи, би бил скромен кога би кажал да, 200.000 се,
она што се јавува на црна берза или она која е директно украда. Шумата е отворен магазин. Значи, кој сака може да влезе? Кога сака може да влезе? Да исече, да извади и никој да не го види. Значи, таа е територија површина од 1,5 милион хектари отприлика, 1,2 милиони хектари. А во магазинот нема магационер. 2009 година се направи концепт, односно се донесе закон, нов закон за шуми, каде што се предвиде дека чувањето на шумата припаѓа во надлежност на шумска полиција. И требаше и да се очекуваат подобри резултати, меѓутоа излезе обратно. Одеднаш се створи една многу поинтензивна, да кажам, класична кражба во шумите. Каражовски признава дека немало добар систем за заштита на шумите, но вината затоа не ја гледа во македонски шуми. Од една страна, најте кога сами не чувате, или кога имате на друга институција, веќе не ги не чувствувате дека се шумите дел од ваш или од вашата организација, едноставно што и да се случи, препуштат одговорност на други. Овие шумски полицајци се од Велешката шумска полициска станица. На себе имаат чизми и униформи постари од 5 години. Возилата се стари 10 години. Компјутерите се више многу стари, тонери, копир апарати, батериски ламби неаме, лисици, пендраци, значи не треба доопремување на колегите. Моментално сме со мал број на извршители. Тие патролираат и ги фаќаат дрвокраците, кои за да пренесат дрва користат од најмодерни возила до импровизирани приколки. Не се плашат од контрола, ниту од полиција, а крадат од повеќе мотиви. Имаме два вида на дрвокраци. Едните се од социјални потреби, каде што ги задоволуваат своите потреби за огревно дрво и краденото дрво го употребуваат за своји лични потреби. Додека другите група на дрвокраци се добро организирани, да не кажеме дрвокраци формираат своја мафија, каде што се добро организирани, со припремени акции, влегуваат со организирана група на луѓе. Но на Китка е очигледно дека не престојуваат социјалци, туку шумска мафија. За да се стигне до логорите на дрвокраците, потребно е да се навлезе длабоко во шумата. Овде дрвокраците живеат и по 6 месеци. Не им е тешко за огрев, утина секаде има трупци. На Китка има три кампа. Тешко е да се одреди кои се легални, а кои илегални. Оти изгледаат исто. Овде ке само у рекаша имате едно сече. Да. И на друго место тоа, друго нема. Се имале усипича, но таму се наполна тендерат и се завршуваат. Ова имат још некој месец дена ќе одати. Може би немаат добри пребивалишта, но според шумската полиција, дрвокраците имаат одлична опрема. Сега сите се опремени со моторни прили, кои што можат да пресечат во заедно 2-3 сати, дури 10 метри кубни. Се опремени со модерни возила, со јаки камиони, со джемсови, значи кај што можат да влезат, каде што приступачноста на теренот е многу тешка. Понекогаш пукаат, напаѓаат, но во Македонија не се опасни легалните сечи, туку оние легалните, контролирани од шумската мафија, која ја создал организираниот криминал во институциите. Шемата на организираниот криминал е комплексна. Се почнува во јавните надавања, затоа кој ќе го добие тендерот за сеча на шума. Оти македонски шуми стопанисува само на хартија, а всушност е само продавач на дрва. Се работи за предпријатие кое ја покрива, речиси, целата територија на Република Македонија, кое има многу вработени, некаде околу 3000 вработени, и кое фактички организацијски е поставено така да служи само како продавач на дрвото. Нема, производството е предадено на други субјекти. Кога ќе му дадете на некој да стопанисува со шумите, односно да вие директно зависите од него, тоа ши механизмите не ви се исти, како можете и да го контролите, но и да го спречите тоа да го прави, од проста причина што вие зависите од него. Доаѓаше до ситуација да и покрај висината на трошоците кои ги плаќаме на тендер, кај нас континуирано производството почна да паѓа.
Така годишно десетици приватни фирми добиваат право на тендер да ја сечат македонската шума. Без шумарски инженери, без соодветна опрема, без грижа за природата. Фирмите се избираат на тендери за една година да пружаат услуги на ЈП Шуми. Шуми планира за таа намена на приватниците да им плати околу 14 милиони евра, но всушност плаќа многу помалку, затоа што приватните фирми нудат многу ниски понуди за услугата. Штета беше да во шума влегуваат оние кои немаат појма од шумарство, значи ние да им не квалификуваме, значи сите скоро фирми кои влегуваат на тендер, а ние не можеме да спречиме, тој влегува со најниска цена и ти можеме да даде. Да влегуваат некои кои немаат појма од шумарство. Само во најмалиот дел, оној од 49 милиони денари, 8 избрани фирми на тендер побарале за речиси 10 пати помалку пари отколку што проценило јавното предпријатие. И така е на сите три нивоа на тендери. На надавањата главно има само една или две фирми конкуренти. И покрај малата конкуренција, фирмите одлучуваат да ги спуштаат цените и по 10, 20 или дури и по 100 пати од планираната вредност. Дел од фирмите изведувачи бараат помалку пари спротивно на пазарната логика, а разликата ја надополнуваат со дива сеча. Никогаш не е направена сериозна истрага на овие бројки и набавки. Кога зборуваме за дрвокраството, кажам, или за аномали во шумарството, значи не ги дефинирам или нити ги потенцирам само оние кои што влегле, зеле секира и сечат на диво. Односно класичен кражба, туку и многу други кои што легално влегуваат, по пат на разни инструменти кои ги имаат, а го тоа прават. Имавме такви пријави, дури до македонски шуми, кај што некој злоупотребил своја службена должност. Во моментот немаме конкретно многу пријави, али има. Значи, и проследуваме. Проблем се и фирмите кои имаат лиценци да маркираат. Се покажа дека тука немаме ред, се покажа дека токму тие легализираат та диво и сечена шума, бидејќи ги оквалификува како да потекнуваат од приватни шуми. Така да бројката во ланска година ни дојде дека на пазарот излегле скоро 350 000 метри кубни од приватни шуми, колку што излегле од македонски шуми. Проблем се складовите, одобрени од државата. Нив ги има во шумите, наместо да бидат во атарите на селото. Така приватникот кој стопанисува со складот, во него чува неколку кубици маркирано дрво и двојно повеќе дрво исечено на диво. 12 до 13 милиони евра годишно се одлеваја по основ на таа дива сеча во зависност од самата година. Втората нишка во организираниот криминал се оние кои треба да контролираат. За овој камион со дрва непречено да стаса до пазарот на Црно, потребна му е испратница издадена од македонски шуми. Самите количини во испратницата се преправат. Да речеме, ако испорачате 9 метра кубни, онај примерок кој оди за купувачот, да ќе го дадеме на купувача со 9 метри кубни, во него ќе му украдеме сигурно еден кубик. А за книжење, кога треба се донесе за раздолжување, може да стави бројка 4, 5 пред 9-ката со една запирка и во текстот кома само да додаде, 5,9. Ете ти ја, значи само од една тура, 3 до 4 кубика е кај него во джеб, потоа 3000, тоа се 12000. Кој друг бизнис денеска ги има да земите скоро 300 евра, така даден. Овој криминал го прават и луѓето од македонски шуми, и они од шумската полиција. Во шумската полиција, таков случај ние имавме еден случај, кај што е и отстранет од работа. Што работиште? Шумски полицаец. На кој начин ја го извршил тоа? Па имаше злоупотреба, фактички фатен на мито. Значи, и се постапи го избрка од работа, така да имаме и такви случаи. Третата алка во Синџирот е полицијата. Следејќи ги камионите со дрва, поминавме низ населбата Драчево. Овде има и полициска станица и полициски патроли, но очигледно не ги гледаат натоварените камиони кои поминаа пред нив. Замижуваат пред дрвократците. Замижува и локалното население. Кога ги прашав луѓето од Количани кои краде дрва, тие слегнаа раменици. Пробивањето обично секогаш се добива од нивни душници во селото или пред да доеме до шумите каде што крадат. Па ако сите актери на организираниот криминал ги ставиме во една шема, таа изгледа вака.
На Волкаво крадење секој би рекол дека македонските затвори се полни со дрвокрадци, но не е така. Акцијата Гора е единствената спроведена за да се сузбие организираниот криминал, а досегашниот закон крадењето дрво го третираше само како прекршок. Ако затекнете некој како врши кражба, јас треба прво да направам порамнување со него, па тек после да поднесам пријава. Тоа значи дека тој треба да застане, а никој нема да застане кога ќе видите дека краде. И јас со него да направам спогодба дека да ќе се погодиме да ми платиш оштета и така натаму. Фактички тоа е илузија. Така да тоа се тоа го мотивираш уште повеќе крадење. Од сега ќе се казнува и кривично, но таквите казни се многу ретки. Малку имаме проблем со докажувањето на кривичното дело. Значи немаме ние крим техника, не сме опремени. Значи во тој поглед ни помагаат органите од крим техника од МВР. Дури и полицајците да напишат кривична пријава, судот најчесто пресудува со условни казни, па дрвокрадците повторно се на слобода. Каде бил судот и судовите кои што казнувале по 50 или 100 евра казна за некој кој 100 и кусур пати? Значи имаме случај да е лице 130 и повеќе пати казнувано прекршено за кражби на дрва секоја што е една иста казна парична. Така во ланецот на организираниот криминал додаваме уште една алка – судиите. Сите признаваат дека кражбата на македонските шуми е организиран криминал. Но кога прашавме чија е вината, материјална или морална... Ако е караджовски проблем во македонски шуми, и ако после моја смена или моја одење одавде ќе запри криминалот, ја уште утре ќе запри. И ќе запри. Но напротив, решителен сум да го решам проблемот, решителен сум да се борам против се това, во рамките на што е моја надлежност. Сметам ја лично дека поорганизирано ќе бидеме ако преминеме пред под Министерството за внатрешни работи. Без разлика каде е заштитата, дали се наоѓа во шумската полиција, во инспекторатот или во македонски шуми, човекот е факторот во кој и во сите три институции. Најубавите предели на Македонија се на удар. Китка е ранета, но за жал, не е единствената македонска планина што крвари. Ова зад мене се само дел од возилата, тракторите, камионите што ги запленила шумската полиција од дрвокрадците. Дрвокрадците не се овде, но ги нема и во затворите, затоа што најголемиот дел од нив поминуваат само со прекршочна пријава или парична казна. Кривичните пријави се се поретки, па така тие не остануваат во затворите. Кој е одговорен за системот на заштита на шумите? Зошто излегува дека никој не го чува нашето дрво? Каде подклекнаа институциите? Помеѓу 10 и 15 милиони евра годишно се заработуваат од дивата нелегална сеча и завршуваат на контото на криминалните групи на дрвокрадци. Црните пари ги пребројуваат благодарение на три фактори: на некоординираноста на надлежните, на пазарот за огрелно дрво и на природата. Се шпекулира со бројка од 20.000 до 300.000 метри кубни, меѓутоа, реално, кој ќе ги направиме процената на пазарот на Република Македонија и кој ќе направиме она груба математика, колку се произведува, колку се продава, мислам дека од 150 до 200.000 метри кубни на годишно ниво огрелно дрво ни доаѓа од овие извори од бесправни сечи. Но како се доаѓа до оваа бројка? Владата ја одредува цената која е околу 40 евра за кубик, веќе неколку години поред. Македонски шуми треба да ги продаваат дрвата по таа цена, предходно да изберат фирми што ќе ги сечат. Според стручните проценки, македонските шуми годишно се зголемуваат за 1.830.000 кубни метри дрвна маса. Околу две третини од оваа количество, или околу 1.200.000 кубици, е предвидено за сечење. Најголемиот дел од овие дрвја, или околу 1.000.000 кубици, е дрво за огрев. Цената на државното шумско дрво е околу 40 евра. Доколку во моментот отидете на стоварище, кубик ќе ве чини околу 60 евра или за половина поскапо. И има многу малку за продавање, со што пазарот за огревно дрво реагира и со зголемената побарувачка цената расте. А расте затоа што македонски шуми сечат многу помалку отколку што треба. Се правдаат, државно одредената цена не е пазарно, па свесно се оди во минус. Сепак ценовникот не го носи македонски шуми, сепак ценовникот го носи владата на Република Македонија. Во моментот кога таа цена беше донесена, цената на нафтата беше негде околу 40 денари, денеска е скоро 80.
Значи, ако ги направиме сите тие калкулации, трошоци македонски шуми влегува со свесна загуба. Колку повеќе произведуваме, толку е поголема загубата. Заради тоа што, нормално, ако влегувате стартно со загуба, колку е интензивирано, толку пропаѓате. А шуми наместо да исечат околу 700.000 кубици дрва, исекле не повеќе од 400.000 кубни метри дрво на годишно ниво. Остатокот до количината од околу милион кубици која ја бара пазарот се пополнува со околу 150.000 кубни метри од националните паркови, продаваат за да заработат за одржување на овие со закон заштитени подрачја. Приближно исто толку дрво сечат и собствениците на приватните гори. Празнината на пазарот или околу 200.000 кубици го покрива дивата сеча. Ако кубик е 50 евра, тогаш заработката на шумската мафија е минимум 10 милиони евра. Тоа, например, е повеќе отколку што во државата сите дилери заедно продаваат дрога од сите видови. Ако се користат податоците на Државниот завод за статистика, дивата сеча тежи 0,015% од бруто домашниот производ. А ако има многу црни пари, мора да има организиран криминал. Факт е дека во последно време слушаме коментари дека не се кампањска ве бесправни сечење, се дефинира систем, веќе се дефинира организиран криминал. Големите пари во криминалот влечат и моќ и можност во играта да се подкупат и шумски полицајци и полициски инспектори и службеници. Само оваа година МВР во 18 случаи покренало пријави против службеници или за злоупотреба на функцијата или за несовесно работење во службата. Мижеле пред дрвокраците. Пријавени се 24 лица вработени во јавното предпријатие Македонски шуми, тројца полициски службеници, четворица вработени во шумската полиција и еден вработен во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Со овие кривични дела е направена предпоставена материјална штета во висина од над 17 милиони денари. За среќа оваа година немало убиства на овластени шумари, но во минатото неколку крвави случаи останале нерешени. Април 2006. Двајца шумари изрешетани во службен џип кај Матејче. Напаѓачите ги сочекале во заседа. Септември 2008. Напад над конвој со запленети дрва следен од специјалците на ЕБР. Под Скопска Црна Гора тешко е ранет полицаец погоден со ракетен фрлач. Јуни 2009. Двајца шумски полицајци загинаа, а еден е ранет кај Количани. Нивниот џип начекан во заседа, а убиецот им се приближил да ги докрејчи. Нападјачите во сите три случаи се на слобода, истрагите отворени, а мотивот е шумата. По таков ризик постојано се и шумските полицајци, чиј број за 8 години е зголемен 4 пати и сега ги има околу 370. Меѓу нив има и специјална шумска полиција. Неколку се отпуштени бидејќи соработувале со мафијата. Шумската полиција запленува дел од дивоисечените дрва, како и алатот и опремата која ја користат дрвокраците, како што се гледа на складот за заплена во Велес. За шумите се грижат само 18 шумски инспектори. Сите заедно треба да се грижат за речиси половина држава која е под шума. Во 2006 е донесена 30-годишна стратегија за управување со шумите. Се спроведува преку акциони планови, но веќе сега експертите објаснуваат дека премалку се вложува во оваа област. Да се парите кои ги зема шумската мафија, ќе има поголема грижа. Има проблем со имплементација на таа стратегија и пред се тој проблем се должи на финансиските средства. Пред се во делот значи на заштитата на шумите, заради тоа што државата, сега можам да кажам дека нема финансиски средства за да може да се остварат тие мерки. На Шумарскиот факултет науката се обидува да ги заштити шумите. Ретко ги консултираат надлежните. И тука знаат дека дивата сеча е убиец на шумите затоа што дрвокраците ги сечат дрвјата на 1 метар височина, со што тие не може природно да се обноват. Потоа тие предели се иселуваат животните. Водата на нив не се задржува, а на крај доаѓа до ерозија и слечишта на земјата, што е голема опасност за луѓето во подножјето. Пред се ерозијата може некои други поекстремни или што викаат масовно движење на земјиштето кај што се одрони слечишта. Има пореметување на водниот режим, па така наместо тие води да се инфилтрираат почва и да ги прихрануваат подземните води и изданите и така натака, тие води брзо истекуваат, нема што да ги задржи и долу се појавуваат поплави. Македонија е сериозно загрозена од ерозиите, но во државата нема посебна институција што го следи тој проблем.
професорите велат дека потенцијална опасност носат и градежните зафати на планините, како што има и на водно над Скопје. Водно, ако актуелно, е слаба ерозија сега, а може потенцијално е многу висока категорија на ризик. Македонија во Европа е некаде на 6-7 место според опасноста од ерозија. Сите го идентификуваат проблемот, а никој не се нафаќа да решава, бидејќи треба многу средства. Сечата на шумите секогаш е дел од предизборните кампањи, кога често се менуваат закони. Ова е снимка на активист кој агитира за кандидатка за градоначалник во Источна Македонија. Шумска полиција не смее никој дравар да го запре. Држете слободно на дрва. Унен деда, одмалеку до голем на митинг. Законот сега по изборите повторно е сменет, но сега се послушани експертите. Воведени се нови правила за складовите каде се продаваат дрва и нивниот број со строгите услови ќе се намали за 3,5 пати, очекуваат во Министерството за земјоделие. Фирмите кои сечат дрва за ЈП Шуми ќе мора да вработат шумски инженери и да добијат лиценци. Најголемите промени се со повторното воведување на шумочуварската служба и електронското следење на сечењето. Во рокот 6, односно од 8 месеци да се воведе електронски систем за следење на сечената дрна маса. Од фаза на ознака да сече до крајниот купувач, цела дрна маса што ќе се исече влега во електронски систем и попатно што не се случуваше да се изгуби или да се повтори, нема да ни се случи. Прашање е чија е одговорноста за досегашното пустошење на шумите? Во принцип, одговорноста е на сите. Ако не сум осеќал одговорност, не би захтевал да се стави ред. Че ја морам, тоа е вака да кажам тука, дека еден од најголемите иницијатори бев токму јас. Или Македонски шуми да се воведе ред, да се направат структурни реформи, да се ангажираме повеќе. Проблем е и што во Македонија не знаеме колку и каква шума имаме. И тоа што немаме сертификати за квалитетно дрво за техничка обработка. Прво би било значи сертификација на шумите, а второ е инвентаризација на шумите. Може би ние сме последна земја во регионот која што го нема направено тоа. Значи тоа би биле две работи најитни што би требало да се направат во делот на шумарството. Тоа е проблем за еднината, а во сегашноста главен проблем е општата негрижа која им овозможува на дрвокраците да си мислат дека шумата е нивна. Станува зборот практично за криминал кој веќе станал навика на лица кои што живеат во близина на одредени шуми и кои што на некој начин го сметаат тоа за нивно право без никаков надомес, без никаква дозвола да сечат шуми кои што се во собственост на државата. И во целиот тој систем, дрвокраците успеваат да чарат околу 12 милиони евра годишно и со оружје да формираат своји слободни територии на секаде каде има шуми. Местото на нивниот потенцијален злостор е половина Македонија. Една поговорка вели дека ако сакаш да уништиш еден народ, исечи му ги шумите. Екологистите, односно експертите, проценили дека дури 30% од сечата во Македонија е нелегална. И тие апелираат да престане овој криминал. Лоши прогнози за белите дробови на Македонија. Диагнозата е поразителна, видена преку рентген апаратот на екологистите. Пациентот едва и дише. Ако шумите беа бели дробови на државата, тогаш белодробен карцином во терминален стадиум боледува државата. И прашањето на време кога карциномот ке метастазира во мозокот, во срцето и во сите витални структури и органи на државата. Игор Смилев, екологист и планинар, со своји очи секојдневно гледа како исчезнуваат илјадници дрва. Порано од шумата не можеме да видиме планината, сега освен планина не можеме да видиме дрво и шума. И навистина е тоа така. Непрегледни голи ридови карпи и гледката е претажна и ужасот кој што не очекува поради ова непланско, полупланско и планско сечење на шумите, ќе го почувствуваме за многу брз период. Кога ќе се завлезе во шумите, законите престануваат да важат. Зелените зони се сиви зони. Одредени фирми, не можам да кажам сите, меѓутоа одредени кои што се легално има дозвола за сечење на дрва,
прават малверзации со шумата и односно со сечата, сечат многу повеќе отколку што имаат дозвола. Еколошкиот криминал е специјалност на професорката Марина Малиш-Саздовска од Факултетот за безбедност. Таа објаснува дека криминалните групи функционираат како најорганизираните мафијашки структури. Бидејќи станува збор за организирани групи, каде што делуваат одреден временски период, на одредена територија, на точно утврден начин, каде што се прибавуваат високи суми на материјална корист, како што кажавте вие, значи тоа се големи заработки, каде што има одредена хиерархија во постапувањето и она што е може би најтрагично примената на насилните методи. Шумарите и шумската полиција се немојкни да се справат со криминалните структури кои завладеаа со зелените површини. Наместо чуварите да ги следат крадците, тука има обратна ситуација. А кога ќе се сретнат очи во очи, тогаш рамиите немаат милост. Исказите на шумските полицајци говорат дека бидејќи тие се униформирани и имаат возила кои што се означени со шумска полиција, се разбира се знае во одредено место каде се наоѓа нивната полициска станица. По излегувањето нивно на терен, тие се следени од криминалците. И доколку се упатат во еден регион, и криминалците ги делуваат во некој друг регион. Полицијата е слепа, локалната власт глува, а судиите ни слушаат, ни гледаат. Вака низ институциите незабележително се провлекуваат криминалците со дрва. За разлика од другата, на пример, која што можете да се криете дури во телесните празнини, посушењето на шума опаќа многу голема територија, како што кажавте, и огромна количина на дрвна маса, што значи дека тоа не може да помине незабележено од локалните органи, од локалната самоуправа. Тука дека веден еден момент кој што уште повеќе ја комплицира ситуацијата, а тоа е корупцијата. Значи не може полицијата, шумската полиција, локалната самоуправа да не забележи дека огромни количини на дрвна маса илегално се сечат и се продаваат на пазарот на црно. Ова се фотографии од целото попрадиште. Шумата полека исчезнува, исечен е цел рид и е претворен во сличиште над куќите. Кражбата на дрва не се случува под земја, туку тоа е криминал што се гледа буквално од авион. Постат повеќе ригони кои што се загрозени, да речеме Прилепскиот крај, Малешевијата во околината на Штип, например, Кумановско-Липковскиот регион. Да не речеме дека не постои планина каде што има поголема шумска површина која што не е зафатена. Скопска Црна Гора исто така, Китка и така натаму. Значи регионите се многу големи, со големи пространства присетни. Другото она што е најсериозно како последица е влијанието врз останатата животна средина со сечење на таа шумска граѓа. Најголемиот проблем зошто овој криминал зема замав се малите казни изречени од судовите. Според статистиката до која дошла професорката, ретко кој добил казна затвор поголема од една година. Од 1997 до 2004 година, најголем дел од казните кои судиите им ги изрекле на дрвокрадците се во трајање од 1 месец до 6 месеци, а паричните казни во најголем дел се движат од 5.000 до 20.000 денари. Во однос на изрекувањето на самите санкции од страна на судиите, мора да се констатира дека тие се многу ниски. Имено, доколку се изрекуваат многу ретко казни затвори, парични казни, а во многу голема мерка се изрекуваат алтернативните мерки и условните осуди. Во Македонија, 90,14% од шумите се во државна собственост, а само 9,86% се во приватни раце. Па како и се што е државно, така и за шумите не се води сметка кој јаде, кој плаќа. Башка на крајот сметката е на товар на сите граѓани. Цената паѓа, што значи дека се расте конкуренцијата, уште повеќе се сече, не се намалува сечата. И оно што загрижува е, нашите информации зборува дека има илегална сеча преку одредени гранични премени во странски држави. Во Македонија има три национални паркови – Пелестар, Маврово и Галичица. Екологистите бараат повеќе национални паркови за да можат повеќе да се заштитат некои делови од Македонија и да се зајакне контролата. Се чудат како кај никој од локалните власти, од функционерите, не проработува совеста и не потегнува иницијатива за да се прогласи некоја зона за национален парк. Мене ми е жал што една ваква иницијатива за национален парк беше во далечната 1979 година, нели велеме дека тој систем бил ригиден, тој систем бил недемократски, тој систем бил неслободумен. Ете во тој систем, токму во Советот на Општина тогаш на Тито Велес, група на 8 интелектуалци потекнали иницијатива за прогласување на национален парк Јакупица, Дутица, Чеплес.
со една единствена цел, приоритетна за да се заштити природното автентично наследство со кое што изобилува тој крај. Македонија по многу работи е лидер во регионот, па така и во оваа област. Водиме, според нелегалната сеча во споредба со сите наши соседи, дури 30% од вкупната сеча на дрво во земјава е нелегална. Па така, например, Албанија 1% од вкупната дрвна граѓа, Црна Гора некаде 7% од вкупната сеча е илегална, а во Република Македонија ни фрапантни 25-30%. Значи, само Косово е после нас, тие има 30% сеча на илегален начин во однос на онако што е легална сеча во држава. Екологистите предлагаат повеќе начини како да им се застане на патот на криминалците. Леко за белите дробови е во построги казни во судовите, рампи во шумите и совест кај политичарите. Доколку има патарини на автопатите, мислам дека не е проблем да се направи одредени станици, пунктови на македонски шуми заедно со полиција на влезните места во планините. Сигурно тие се ограничени, не можат низ кози пат чиње додат со автобуси, со камиони за транспорт на дрва. Професорката Саздовска со години е заговорник на идејата во МВР да се формира посебен одел, еколошка полиција. Според неа, така постојано би имало надзор кој влегува во шумските зони и со што излегува. Оти акциите на МВР имаат моментални ефекти, а проблемот си тлее. Со цел да се посвети максимално на овој тип на криминал. Оно што е позитивно во Министерството за внатрешни работи е постигнувањето на одредени оперативни акции, како што е моментално акцијата Гора. Меѓутоа, таа е сепак акција од моментален карактер кој што трае одреден временски период, каде што се вклучуваат други лица кои што имаат и друга работа во рамките на Министерството. Прогнозите се алармантни. Мора да се делува и на терен, и во законите, и во пресудите. Со акцијата Ден на дрвото, која се случува неколку пати годишно, само на видум, ја засадуваме својата иднина. Македонија има и закони и стратегија за заштита на шумите. Очигледно тоа не важи и на терен. Се надевам дека до година нема да се навратиме на истата тема. Ви благодариме што и вечерва бевте со нас.